Се работи се наоѓаме на местото каде што се работи повеќе од 24 часа непрекинато за оспособување на водоводниот систем во Делчево, каде што има прекин поради од техничка природа. Бидејќи има многу прашања кога ќе дојде водата, еве ќе се обидиме да земеме изјава од градоначалникот на Делчево, кој ќе ни објасни. Еве тука со нас е градоначалниче, еве ви соопштија вработените кои неуморно повеќе од 24 часа се тука на терен, каква е состојбата. Гледаме дека неуморно се работи, еве што ќе кажеме во овие доцни вечерни часови негде по полноќ, некаде околу полноќ. Па добро, фала ти Мрени што пред најправиња ти како портал и како граѓани ја препозна маготровната работа на нашите вредни работници. Тука се и Орце, тука и Ноко, тука и Ванчо, тука беше и Невечо и Парличко и Денкоп. Така. Вредни работници на јавно комунално предпријатие кои што со својата стручност докажа дека и толку сериозен проблем сепак за толку кратко време, значи помалку од 24 часа ќе сепак успеа да го решат. Морам јавно како градоначалник на општина Делчево да им благодарам од срце и да им поскам многу помалку вакви сериозни интервенции, по тоа што сега го разговаравме со самите вработени, значи негде од сега па до 1 час до полнок сите домакинства во Делчево и оние кои се највисоки треба да добијат вода во своите домови, нели како за пиење, така и за сосредни потреби. Она кој што сакам да го алармираме дека водата веќе е третирана, веќе е проверена и веќе иста може да се консумира за пиење. Навистина тежок ден најмногу за вредните работници на јавно комунално предпријатие. Е многу сложен зафат, многу сложен потек за решавање, но навистина покажа дека со многотривна работа, со нивното знаење и искуство, дека сепак и за толку кратко време ваков сериозен проблем може да биде решен и да добиеме вода во нашите домови. Во меѓувреме гледаме дека успеате да изменажирате да биде доставена вода. Имаше ли некаде каде некои граѓани не добија од оно што беше најавено или се беше во ред? Да бидам искрен, значи секогаш кога се работи по притисок, можеби се прават грешки. Можеби не успеаме сега да донесеме вода за пиење, она која што ние успеаме да обезбедиме преку буџетот на општина Делчево и преку општествено одговорни компании, но во текот на денот добиваме постојано пораки од страна на наши пријатели, наши од местните заедници, упредни заедници. Мислам дека успеавме на крајот на денот сега да доставиме питка вода за пиење. И секако техничка вода која што е потребна за одржување на нормална хигиена на секаде во сите делови во градот. Во оваа прилика морам да искажам благодарност до нашата територијална противопожарна единица, до Црвениот крст од Делчево, до сите одговорни компании, до сите граѓани кои што од самиот момент започнаа да помагаат за да се намени овој навистина сериозен проблем, и секој до вас како медиуми кои што бевте тука на терен да ги информирате граѓаните се со цел да не се создаде непотребна паника. Навистина една макотравна акција која што на крај јавно комунално предпријатие, нашата територијална противопожарна единица и ние како општество успеавме да ја добиеме. Благодарам, еве ќе оставиме да уште еднаш да искажете лично благодарност на вработените. Ние ќе седнеме на местото каде што е кварот и еве како што слушнате наскоро граѓаните ќе добијат вода, водата е испитана, технички ќе биде исправна за пиење. Негде 1 час по полнок би требало сите граѓани да добијат вода. Ете тоа нека биде одговор на порталот Делчево 365 кон сите кои што ни поставивте прашање во меѓувреме докаде е проблемот со водата и дали ќе добијат набрзо вода и на самите чешми. Инаку во текот на денот општината, како што можевте да забележите и на наши други портали од Делчево, беа распределени пакети со вода на повеќе пунктови, цистерни со вода исто така. Така што еве може да ја поздравиме ова активност и да посакаме дека да не се случуваат вакви работи. Нормално прекин во водоснабдувањето од било какви причини може да настане секогаш, меѓутоа
Добро е кога се работи брзо и ефективно, би рекле. Знаеме дека тоа е некој проблем кој што не настанува по нечија вина, туку по случајност можеби или недобра изведба од нешто претходно, меѓутоа битно е да граѓаните за граѓаните прво да се реагира да повторно биде нормализирано водоснабдувањето. Поздрав од овде, од локацијата каде што се вршеше ова отстранување на дефектот кој што се јави во изминатите неколку дена, резултираше со недостиг на вода.